сончевина, во поинакви, да не гледате како рачиња влегуваат во кадар. Па то, тука имаме нешто многу интересно денеска. Станува збор за Саша Ексклузив, човекот кој што морав да го викнам, да визуелно ви доближи како изгледа тоа што ќе го правиме во емисијата Сончевина. Станува збор за трансформацијата која што ви ја најавувам секојдневно, значи како ќе се пријава девојки и потоа од ништо правиме нешто, односно од еден скромен изглед правиме нешто што се вика трансформација, го предаваме, значи ја предаваме таа личност на професионалците и тотално и го менуваат изгледот. Е, така, да си жив и здрав. Значи, јас на мојата мејл адреса sonchevina@tvsonce.com видов дека голема заинтересираност постои, меѓутоа се од млади девојчиња, затоа сакаме да напели до повозрасните дами. Не срамете се, бидете храбри, пријавете се и вие, значи господи од 50-60 години, па и погоре, зошто да не. Може да ни се пријавите и од вас да направиме една бесплатна убава трансформација која потоа ќе ја прикажеме во Сончевина. Ајде да ви ги споменам накратко и содржините што ќе бидат во текот ново издание. Денес ќе имаме прилог дали сте знаеле. Потоа имаме еден интересен прилог за фер расправи помеѓу брачните или оние обични двојки, врски помеѓу дечко и девојка, како фер да се караме, а да не биде тоа нефер, се разбира. Хороскопот ни е тука и денес ќе имаме интересно гостување, ќе не дојде Владо Павлов, човекот кој што во скоро минато направи, промовираше една книга «Вистината за Македонија», поврзана со гробницата на Александар Македонски, и тој човек тврди дека таа се наоѓа во градот на Медот. Но нешто подоцна за овие детали поврзани со мојот гостин Владо Павлов, сега во продолжение да се лабавиме малце со добра музика. Може би јас сум крив што се ти дозволив, срце од стакло да ми чуваш, остави в ноти, од него камен направи. Секоја твоја желба, моја заповед, на планки ти остави в сил овој свет, а ти бараше уште повеќе. Наша книга, бајки, љубовни, без срам, во прав ти ги претвори. Со друга сега спијам, а те сонувам, но ќе се будам и не ти преконувам. Силен, до крај ќе останам. А сега, мила, не плачи ти, конечно знаеш како силно боли. Не мој слози до статије, не ме враќаш. Не мој ги до статије, не ли сваќаш. Јубам друга те сакам, но не простувам. Не мој слози до статије, не ме
те сакам, но не просто ва. Ето назад во студио си продолжуваме ние кој што сака да си прави. Значи, ете, Саша си прави фризурче и тоа, бога ми, од долги црни коси одиме на нешто многу поспектакуларно во главата на Сања. И авангардно. Што правиш, Саша, во моментов? Има ова имен или пак... Долгата онака... коса е предизвик за секој фризер што знае да работи долга коса и што не се плаши од долга коса. Ова ќе биде многу интересна, ексклузивна фризура за свечена прилика. За свечена прилика. Да. Вишто, Сањичка, после ова и тоалет ќе облечеме. Значи, одиме со информации, сервисни информации кои што ни доаѓаат од Македонија. Првата е фотоизложба «Украински иселеници од сибирскиот простор» се наслова. Денес во галеријата Остан ќе биде отворена фотоизложба насловена «Украинските иселеници од сибирскиот простор» на украинскиот новинар Микола Хриенко. Организатори са Амбасадата на Украина во Република Македонија и Сдруженијето на украинците Лесија Украинка. По повод на Ден на обединувањето на Украина, фотоизложбата ќе отворат украинскиот амбасадор Јурий Гончаук и новинарот Микола Хриенко. Во текот на февруари-март 2012 година Хриенко го реализира новинарскиот проект «Украинците на Балканот» и го истражува животот на украинците во Македонија. Карневал Прочка 2012 во Прилеп. Во недела за православниот празник Прочка, традиционално, како и секоја година, во Прилеп ќе се одржи меѓународниот Прилепски карневал, насловен како Прочка 2012. Од Обштината Прилеп информираа дека карневалот ќе биде најавен со парада низ центарот на градот, со мажуретки, мечкари, жонглери, куклари, кловнови, штулари, живи статуи и слично. Во сабота вечерта ќе се одржи забава на плоштадот со концерт на The Hounds и паркети, а присутните ќе бидат почестени со варено вино, топла ракија и чајче, мераци. Во недела ќе се одржи дефилето на маски, пошто ќе бидат доделени и награди. Вечерта ќе има прием на странски делегации, дегустација на национални местни производи од ресторанот Липа, со коктел забава и настап на Crossroad Blues Band. Ете, тоа ќе биде настанот во Прилеп. А сега одиме со следното јавување, доколку имаме секако вклучување на Хидрометролошкиот завод, но доколку немаме, ќе го почекаме секако. Многу сме фини ние овде во Сончевина, ќе причекаме дури се среди и регулира тонот. Анита Апоска, директор на Охридско лето. Министерството за култура донесе одлука функцијата директор на реномираната културна манифестација Охридско лето да биде доверена на Анита Апоска. Откако досегашниот директор Васко Василевски објави дека поднесува неотповиклива оставка, Апоска привремено ќе биде директор на Охридско лето, пошто ќе следува и конкурс за избор на директор на оваа реномирана институција. Досегашниот директор на фестивалот Охридско лето, Василевски, кој на оваа престижна позиција е само неколку месеци, заминува од функцијата по собствена одлука. Да нема недоразбирање по собствена одлука. Дали сега имаме вклучување? Немаме се уште. Чим немаме се уште, одиме со само уште една сервисна информација од Македонија. Сајам на турски извозни производи. Над 50 турски компании заинтересирани за инвестиции во Македонија најавија учество на сајамот на турски извозни производи, што денеска ќе биде отворен во Скопје. Сајамот се организира со цел да се зголеми трговската соработка помеѓу двете земји и се очекува да биде посетен и од голем број македонски компании. Во рамките на семската манифестација, која ќе трае до 26 февруари, ќе се реализираат билатерални средби помеѓу собствениците од Македонија и собствениците од Турција. Уште еден обид, дали имаме хидрометролошки завод представник? Немаме. Саша, докај себе, Саша? Како иде? На пола. На пола пат сме, значи. Да. Добро, па брз си. Знаеш, и побрз да бидеш, меѓутоа сега се работи сега за нешто по-так. Сакам по-ексклузивно да биде. Посвечен. Да се видат сите. Одлично. Детали. Ајде во меѓувреме да видиме што си во хороскоп, Саша? Јас сум стрелец со познак вага. Познак од сега не е толку важно, зашто следува дневниот хороскоп, па да ќе направиш пауза да читнеш за стрелец. Па нормално. Уживајте со дневниот хороскоп.
дали сте знаеле за джентлменот од Титаник кој е одликуван по 100 години? Францускиот химичар кој патувал и исчезнал во бродоломот на легендарниот Титаник, припуштајќи го своето место во чамецот за спасување на една патничка, ќе биде постхумно одликуван 100 години по неговиот храбар, кавалерски чин. За време на потонувањето на Титаник, 36-годишниот Рене Жак Леви го препуштил своето место во чамецот за спасување на една патничка од бродот, останувајќи на неговата палуба. Одликувањето ќе биде врачено во април на некој од потомците на Леви, пренесува АФП. Тој според податоците бил патник од втората класа со купен тикет со број 2163 за тогашни малку повеќе од 12 фунти и 17 стерлинзи. Се качил во британското пристаниште Саутемптон на 10 април 1912 година, а негова крајна дестинација била Монтреал во сојузната канадска држава Квебек. Благодарејќи на архивските материјали, била откриена судбината на младиот химичар Рене Жак Леви, роден во францускиот град Нанси во 1975 година, кој емигрирал во Канада во 1903 заедно со својата сопруга и нивните три деца. Во Европа се вратил во 1912 за да присуствува на погреб, пошто се качил на Титаник за да се врати кај семејството. Во повод од обележувањето на 100 годишнината од потонувањето на Титаник, сметале дека би било правилно на овој начин да биде поздравена смелоста на еден од нивните колеги. Парабродот Титаник тргна на своето прво и воедно последно патување од Европа до Америка на 10 април 1912 година, превезувајќи повеќе од 2200 патници и членови на екипажот. На 14 април, на четвртиот ден од патувањето, Титаник се судри со огромна санта мраз и потона во 2:20 на 15 април. Според различните извештаи во хаваријата, животите ги загубиле повеќе од 1400 и 1517 луѓе, а околу 700 биле спасени. Остатоците од потонатиот патнички брод останаа недопрени се до 1 септември 1985 година, кога американскиот поморски археолог Роберт Балард и неговите француски колеги не ги пронајдоа на 325 наутички мили од брегот на Ньюфаундленд во Канада. Од тогаш, од остатоците на бродот се подигнати околу 5000 артефакти. До остатоците на Титаник се спуштија многу подморници, а некои од нив превезува и богати туристи, авантуристи. За потонувањето на легендарниот брод напишани се стотици статии и книги, а снимени се и неколку филмови. Дали се знаеле колку коски има човекот? Човекот во просек има 206 коски. Некои луѓе имаат додатни коски во палците на рацете или нозете. Жените имаат поплитки и пошироки карлични коски од колку мажите за породувањето да биде полесно. Новороденче има повеќе од 300 коски, подоцна доаѓа до нивно сраснување. Рбетот има 4 кривини, вратна, градна, слабинска и во карличниот дел. Изградена е од коски кои се нарекуваат пршлени, а повеќето се меѓу себе одвоени и заштитени со парче раскавица кое се вика рбетен диск. Пршлените се меѓусебно поврзани со движечки зглобови. Дали сте знаеле колку заработува Джордан? Майкл Джордан се пензионираше со 40 милиони долари од спонзорства и се уште заработува по 178 илјади во денот, работел или не. Доколку спие по 7 часа навечер, додека сонува, Джордан заработува 52 илјади долари. Ако оди на кино, тоа ќе го чини 7 долари. За време на проекцијата ќе заработи 18.550 долари. Ако вари јајце, за првите 5 минути, додека водата врие, Джордан е побогат за 618 долари. Заработува 7.145 долари повеќе од пропишаната минимална сатница во сат. Во случај да сака да заштеди за Мерцедес S400, ќе треба да се стрпи 12 сати. Ако некој сака да му ја исплати годишната плата плюс спонзорствата, на секоја секунда ќе треба да му брои по 200 долари. За партија голф ќе плати 200 долари, ама кога ќе заврши со играта ќе биде побогат за 33.390 долари. За време на трката на 100 метри на Олимпијадата ќе заработува околу 20 долари. Додека трае маратонот, Джордан ќе има 15.600 долари плюс. Оваа година ќе заработи преку два пати повеќе од сите поранешни председатели на САД заедно. Неверојатно, зарем не? Во секој случај, ако Джордан го штеди комплетниот приход во следниве 500 години, се уште ќе има помалку пари од Бил Гејтс во моментов.
Дали сте знаеле што прават птиците кога се лути? Научниците секојдневно се обидуваат да ги истражат реакциите кои се јавуваат кај птиците и животните кои се наоѓаат во секојдневни човечки ситуации. При наблюдувањето на сокол кој бил лут поради тоа што човек дошол премногу блиску до гнездото, соколот сакал да го нападне човекот, но премногу се плашал да го стори тоа бидејќи човекот можел да го повреди. Наместо тоа, својот бес го истурил на птиците кои се наоѓале во близина. Тој летал помеѓу дрвата и ги напаѓал мирните птици кои се наоѓале во близина. Науката овој тип на однесување го нарекува поместена активност. Друг пример од овој тип е истражувањето на една врана која си го видела лицето во огледало. Кога сватила дека не може да води битка со птицата во огледалото, станала толку лута што си го закачувала крајот од опашката на своето дрвено седло. Овие две акции се работи кои ги прават и луѓето кога се лути. Многу студии за птиците и животните се прават со цел луѓето да можат подобро да ги разберат. Сегодима со две интересни информации од светот. Првата е за Ријана, која за прв пат ќе се појави во филм. Пејачката Ријана наскоро би можела да стане и филмска звезда, бидејќи според пишувањата на американските медиуми, убавицата од Барбадос го сними својот прв филм, научно-фантастична акција. Медиумите пишуваат дека пејачката во филмот глуми лик на поморски офицер по име Райкс. Ријана во филмот има опасна задача, а тоа е да се спротистави на вонземјаните, кои долго време се скриваат на дното на океанот. Покрај Ријана во филмот играат и Лијам Нисон, Александер Скарсгард, Бруклин Декер и Тейлот Кич. На пејачка ти се допадна глумењето, па изгледа дека ова нема да биде низиниот последен филм. Моментално ми се допаѓа снимањето на филмови. Тоа е нешто што би сакала почесто да го работам, изјави Ријана, но дали воопшто има талент за глума ќе видиме кога филмот ќе пристигне во кината, а тоа најверојатно ќе биде оваа година во мај. Ако му веруваме на режисерот Питер Берг, Ријана била одлична и добро се снашла пред филмските камери. Видовме интересни фотографии, инаку на Ријана вчера било роденден. Па нека и ја среќен и роденденот, и ете една слика од незината прослава и забава. Следува во продолжение сега друга информација, а тоа е информација за вештачка плескавица. Холандските научници се блиску до моментот кога ќе го направат првиот хамбургер од матични клетки. Според најавите на доктор Марк Пост, шеф на одделението за физиологија во Универзитетот во Мастрихт, вештачкиот хамбургер ќе биде представен веќе во октомври, а првата личност која што ќе има чест да го проба ќе биде позната личност, додека дегустацијата ќе се одвива во престижниот ресторан The Fat Duck Restaurant во Англија. Според зборовите на Пост, хамбургерот ќе служи како доказ дека од матични клетки може да се направи производ кој ќе има ист изглед и вкус како вистинско месо. Бидејќи вештачките хамбургери ќе се произведуваат од матични клетки од животните, научниците би можеле да направат и хамбургери од екзотични животни, како што е, например, пандата. Доктор Пост проценува дека масовното производство на вештачко месо би можело да почне од 10 до 20 години. Проектот го финансира анонимен богаташ, загрижен за екологијата. Производството на овој хамбургер чини околу 240.000 евра, а проектот го финансира анонимен богаташ, чија цел е да се намали бројот на фарми, кои воедно и се едни од главните производители на гасовите кои го предизвикуваат ефектот на стаклена градина. Тоа беа две и такако интересни информации. Сега во продолжение ние ќе погледнеме малце политички настани што се случува во Македонија, односно флеш вести, а веднаш по флеш вестите проследете го прилогот за живот или за тоа како фер да се расправаме со своите партнери.
way or another, I shall have deliverance. Onaj prekrasen vkus, što site go pametime. Žito Prilep. Десет правила за фер љубовни расправи. Во секоја вистинска врска се раѓаат конфликти. Кавгите, расправиите и несогласувањата се нормална појава која може да придонесе или за зацврстување на врската, или за одалечување на партнерите и трупање на презир и негативни емоции. Паровите се расправаат за се и се што. Понекогаш станува збор за мали проблеми кога несогласувањето каде и со кого да излезат, а понекогаш причина за кавга се посериозни теми како љубомората во врската, парите и слично. Не се повлекувајте од расправиите, останете додека не постигнете каква таква согласност. Независно за тоа, за какво недоразбирање се работи, сите парови треба да знаат како да ги решаваат конфликтите ефективно и фер, за да дојдат до решение на проблемот, а при тоа ниту еден од нив да не остане со впечаток дека е надитрен, навреден или оштетен. Почитувајќи ги следните правила, ќе можете да го постигнете токму тоа. Фер расправие. Не смеете да градите ѕид помеѓу вас. За танго се потребни двајца, а истото важи и за љубовните расправи. Не смеете да се повлечете и да поставите невидлив емотивен ѕид помеѓу вас и вашиот партнер. Одбивањето да учествувате во надминувањето на еден одреден конфликт може да му дава сигнал на партнерот дека не ви е грижа за конкретниот проблем или уште полошо дека не ви е грижа за врската. Во секој случај, таквото однесување руши дел од вашата врска. Ако ви е потребно време да се соберете, кажете му го тоа на партнерот и потоа повлечете се. Не споменувајте минати расправи или ситуации кои не се релевантни. Минатото е минато. Концентрирајте се на она што ви се случува сега, бидејќи ако вадите од фиолка минати недоразбирања, расправијата може да ескалира. Најдобро е да ги решавате проблемите еден по еден. Користете тајм-аут.
Во случаите кога некој од вас не може да се ги контролира емоциите и започнува бурна расправија, кажете пауза или тайм-аут за да оладите и продолжите да дискутирате барем 10 минути подоцна. Тогаш ќе бидете посмирени и посклони да продолжите да дискутирате фер. Не користете навредливи зборови. Секој пат кога вие или вашиот партнер си упатувате навредливи зборови или користите пцовки, мал дел од вашата врска се уништува. Освен тоа, проблемот кој се обидувате да го решите се закупува со навреди и негативни емоции, па голема е веројатноста да останете нерешен. Агресивноста и навредите немаат место во здравата расправија. Избегнувајте ги зборовите секогаш и никогаш. Ти никогаш не ги земаш во предвид моите емоции. Ти никогаш не ми помагаш. Јас секогаш правам се. Зборовите никогаш и секогаш оставаат впечаток дека одите во крајности и дека претерувате и вашиот партнер ке премине во заштитничка позиција или пак може да возврати со напади од истиот тип. Преку расправијата вие треба малку по малку да го гасите огнот, а не да долевате масло во него. Не мешајте трети лица. Никогаш не посочувајте како пример трети лица за да пронајдете решение на вашиот проблем. Не велете: кога Јасмина и Никола се најдоа во оваква ситуација, направија вака и вака. Или пак не се повикувајте на мислења на трети лица. Слушањето е многу важен дел од дискутирањето. Кога вашиот партнер ги изложува своите аргументи и го дава своето мислење, затворете ја устата и слушајте внимателно. Може би во текот на неговото излагање ќе си го промените мислењето. Дури и да не е така, со самиот акт на слушање, вие му покажувате дека ви е важно неговото мислење, па тој ќе биде посклон да ја продолжи дискусијата. Секоја расправија треба да остане зад затворени врати. Колку и да ви изнервира партнерот додека сте во друштво, воздржете се. Никогаш не се препирајте пред пријателите и никогаш не се расправајте пред вашите деца. Најдете тивко пријатно место, подалеку од љубопитните погледи на луѓето и таму започнете својата дискусија. Не ги трупајте малите проблеми на куп за подоцна сите наеднаш да ги истурите врз партнерот. Многу луѓе ги промелчуваат малите проблеми и ги оставаат да се насоберат, а потоа, кога еден ден ќе им дојде преку глава, ги вадат на виделина. Тоа може да му дојде на партнерот како гром од ведро небо. Не е фер да барате решение на сите тие проблеми наеднаш. Затоа, решавајте ги конфликтите навремено, колку и да се мали. Кажете извини ако сте се однесувале неправедно. Никој не е совршен. Во текот на расправијата може да си ги испуштите нервите, па ненамерно да ги навредите чувствата на партнерот и да кажете работи за кои подоцна сигурно ќе зажалите. Не се воздржувајте и кажете извини. Тоа може да ја поправи направената пукнатина во врската. По истата логика, кога ќе се почувствувате навредени, имате право да очекувате извинување и од неговата страна. И време посветено за мојот гостин, како што најавив, Владо Павлов е денеска со нас во Сончевина, човекот кој што неодамна во печат ја издаде книгата за Македонија, Вистината за Македонија, поврзана со гробницата на Александар Македонски во градот на Медот. Еве како изгледа тој примерок. Ајде најнапред, добре не дојдовте господина Павлов, како сте ми денеска? А, прекрасно, поздрав до телевизија Сонце и до гледачите во вашата телевизија. Утре во кренав, овде сум и така. Супер, одвоевте време за нас и за сите прашања што ни интересираат. Да, да. Ајде најнапред една куса биографија за вас. Кој сте вие? Каде се имате работено и што правите во моментов? Па јас кога Владо Павлов сум поминал доста работи во мојот живот. И на крај памет не би ми дошло дека сега ќе се занимавам со ова. Значи, припадник на елитни специјални единици сум бил. Сум бил овде во Волците како подобранец диверзант. Инструктор на првата подобранска единица во Македонија, кој што влезе во партнерство за мир. Учесник во вежбите со зелените баретки на Попова шапка и во прилеп со скоковите познати со Херкулес. Кога требаше Македонија да влезе во партнерство за мир, ние тоа го направивме. Значи, поздрав до сите мои колеги од специјалната единица подобранска, значи Волците. Ги поздравуваме. За кои што ги поздравувам, мислам дека е време Волците да станат фаланга. Тоа е мој предлог, значи специјалната единица да се вика фаланга. Сега моментално потоа работев како Black Point, бев председател на едно големо агенција за пронаѓање на лица, предмети и други добра под името Black Point. Значи, се повлеков од таму поради некои технички проблеми, затоа што не сакав некои други работи. И
веќе една деценија се базирам на истражувањето. Така, на истражување. Тука го најдов мирот, тука се најдобро осеќам и така. Така, значи сега сте писател, истражувач, во најново време се појави вистината за Македонија, токму оваа книга. Кога сме кај книгата, јас ги повикувам гледачите на 3130137 и 3211906. Денеска ќе доделиме три вакви дела. Здраво за првиот гледач. Веќе имаме јавување. Кој ни се јавува? Слава ваш не гледач, не обожавател, него фан на вашата телевизија и на вашата мисија. Така, ви благодариме. Милош. Милош. Ви благодариме за бавите зборови и бидете и понатака со нас, ако ви се допаѓаме со нашите содржини. Е, сега имате вие една наградичка «Вистината за Македонија». Значи, ова е една мала книга што содржи големи работи во себе. Одлично. Ја обожавам таа тема и сега во овие денови и месеци до мај дочекало, прекритица ми е таа тема и ова ќе ми дојде као знак на таа борба за името. Одлично, мило ми е што го сакате овој жанр, овој јас би го нарекла се за Македонија. Некој многу време истражува за вие да читате, тоа е господинот Павлов, човекот кој што денеска ми е гостин. Доколку имате некое прашање до неко, слободно може да поставите. Ако имате, се разбира. А ако не, после читањето на книгата, па тогаш може. Јас би сакал да поздравам, да го поздравам писателот Владо Попов. И да ви кажа дека прекрасно изгледате, денеска чак и се чели да ја снимам као датотека, затоа што е студиото прекрасно, сликата позади ви е феноменална за одмор и релаксација златна есен, водителката ви е господин Ивана се прекрасни, позитивни, насмеани, секоја мисија нова облика, као манекенка да сте. Оу, вау, господине, немајте вака... И студијата ви е студијата ви е супер, кратко трае, ја би сакал повише да трае, али доволно, за да не се оптенетувате и опатете многу убави и различити теми. Така, ви благодариме што ни јавите. И би сакал да, ако е можно, авторот да со посвета да напише или да вие да подпишете. Договорено, вие сега ќе оставите точни податоци во режија. Поздрав, пријатно, фала што се јавивте. Ептен не исфаливте, господине, што да ви кажам. Не знам како ќе продолжам да ја будам емисија. Господина Павлов, ајде нешто конкретно и повеќе за оваа книга. Што се има во неа за оние што допрва ќе ја читаат, а сакаат некој вовед да им дадеме? Добро, во книгата «Вистината за Македонија» поврзана со гробницата на Александар Македонски во градот на Медот, во градот на трите пирамиди, веќе од богојавление од ова година од Свети Јордан и градот на трите пирамиди тоа е Кочани. Значи, барајќи ја гробницата низ цела Македонија, дојдов да биде таа според сите нас и според тоа што го истражуваме во нашиот роден град, во мојот роден град. Так. Значи, во книгата имате записи од многу древни писатели од тој временски период кои што даваат една вистина за денешнава Македонија, за кој што ние во книгата докажуваме дека древната престолнина Бела е за време на римскиот период преместена во Пела. А според древните традиции на македонските цареви, каде е роден, таму треба да биде погребан. Значи, докажуваме одредени докази, подувајќи од Квин Куртируф, од Херодот, од Джереми Елис, од Плутарх, од целата таа плејада, исто така има документи и од наши пријатели кои што оставале од регионот околу течењето на реката Брегалница, како Кирил Трајковски, археолог Кусто, што доставил одредни работи, Коста Балабанов исто има одредени сознанија оставени у книгата за да се долови онај период, каде што ние докажуваме дека денешна Македонија е лулка на целата таа цивилизација и лулка, значи основен почеток на она древно православие кое што потекнува уште од она древна Атлантида. Значи Исус Крст е оној кој што повторно воскреснува, кој што повторно го воскреснува тоа древно православие, значи на право слово кој што е постоело од секогаш на овие простори.
Значи, освен овие докази, кои што се поврзани, имам и своје излагање дадено за сето она што би значило и зошто е поврзана древната терма, древното капалиште или чисталиште со гробницата и одајата која што е потрупана целосно, која се донесела од Александрија, Египет во денешниот град Кочани. Значи, ова црква Свети Ѓорги не е денеска Свети Ѓорги кој што знаеме у Кочани. Значи, вистинската црква е исчезната пред да дојдат отоманите. Така, само накратко ќе ве прикинем, имаме уште едно јавување, заинтересираност голема за оваа книга. Добар ден и до вас, второ јавување. Кој ни се јавува? Ало? Добар ден до вас, кој се јавува? Марика Василевска. Марика Василевска, како сте господи денес? Много слабо ве слушам. Како сте ни денеска? Па благодарам, добро со вашата програма. Така, и ние ви благодариме за бавите зборови. Вие сте добитник на втората книга «Вистината за Македонија». Не ви разбрав, зашто многу слабо ве слушам. Така, значи «Вистината за Македонија», второто дело, втората книга, добивате, ја добивате вие, господја? Благодарам. Ете, така, со задоволство да си ја прочитате и доколку имате можеби... Благодарам и вие така да продолжите со вашата програма. Ви благодариме. Доколку имате можеби некоја прашање за гостинот? Па, не. Немате. Исто не, пошто е вака за аз. Не можам... Така, добро, ке си ја прочитате книгата, па можеби потоа ке дојдат идеи за прашање. Добро, поздрав, господјо Марика, и останете со нас. Пријатно. Од каде е мотивот? Што ве натера да седнете и да пишувате книга, иако знаеме дека целата историја на вашето работење е се поврзано и се за Македонија? Но што беше она пресудно за да ја напишете оваа книга? Па првиот прелом дојде после војните дејствија 2001 година. Значи, доживеав некој одреден прелом во моево тело и добив некоја визија за... Добив некоја визија да направам некоја дело за да дадам нешто од себе како човек, значи да направам и нешто кое што може да го обедини, а не да го разедини народот. Мојата активност беше дека токму Александар може да не обедини сите нас во Македонија. Значи, ако Александар Македонски за нас е Александар Македон, тој за албанската популација е Искандер. Значи, детето на светлината, детето на сонцето, пак е поврзано со сонце. Како што и Александар што е поврзан со пирамидата на сонцето во Кочани. Така, уште едно јавување, навистина голема заинтересираност за книгата, кој не се јавува? Добар ден до следниот гледач. Ало, добар ден. Добар ден, кого имаме на линија? Тодорка Малинова од Скопје. Тодорка, како сте и вие денес? Да, добри сме, поздрав многу до гостинот. Благодарам. Искам да ви кажам, ја и мажот ми секојаш кога слушаме, кога се јавуваше, секојаш многу ни се допаѓа како и. И би сакале да му поставиме едно прашање, мажот ми да му постави. Повелете прашање. Моето прашање, последниот сандак на Александар Македонски го носил кралот на Атенскиот војсководец Атал. Добро. На ова сакате коментар од гостинот? Сакам коментар да ми даде. Добро. Господи. Добро, да. Кога сега повторно вас ви имаме, господи? Да, исто. Сега, вие сте сопруг на... Што се... Па, нема само стикер, бре. Добро, ајде, значи... Да ми каже, ми одговори. Во ред, поздрав, фала што се јавивте, сега ќе скоментирам. Сега ќе скоментираме, ете, мало несогласување. Добро, значи, личната гарда на Александар Македонски е од агријанците. Значи, лична гарда, штитоносци, диоскури, архангели, херуфими, како да ги кажам, значи, тоа е еден исти ова, кој што ни стекот на времето се споменува. Да, тачно е дека најлојален генерал ми бил еден од агријанците. Агријанците е паонско племе, за кој што и... Македонија роден во таа древна Паонија, нашиот прв родоначалник, од каде што настанува името Македонија. Значи Македон и јас со него. Тачно е дека генералот Абидон е еден од нелојалните кои што заедно со неговата мајка Марија од Троја го донасаат телото на Александар и го чуваат од и го криеле од неговите непријатели во тогаш и денешна Македонија. Значи, луѓето на змијата и змијатите.
бидејќи според нашите древни верувања, неговиот живот како живеел, така требало да биде со неговите погребални ритуали. Доколку некој неговото мумифицирано тело го пресече или го ударе, неговиот живот повторно не можел да се роде. Вашата книга се темели на ваши бројни истражувања кои што вие самите сте ги реализирале. Колкав период беше потребен за да се истражи се, за потоа писмено да може да се запише? Па јас започнав и кажав, значи, после војните действија 2001, откако се јави некој прелом кај мене, значи, што би било добро за да имаме љубов и да има некој обединение према сите нас, за да не дојде до повторно до такво нешто. Так. Пронедов и не знам дали сум управо, народот треба да каже дека тој е Александар Македонски, односно Искандер. Бидејќи Александар, значи, за Александар се пишува роден у Бела, не ова пела кој што е денеска во кај јужниот сосед, а додека во Курано стои дека е роден во Белица. Значи Искандер е роден во Белица, а ние знаеме дека Александар е роден во ова кажи го во Бела. Ова истражување започна со припремите за Александријадата, у чест на кралот на кралевите, царот на царевите, Александар III Македонски, насловена Плачковица 2005. Значи сите овие работи како што почнав да ги истражувам, у исто времено ние организиравме ова манифестација кој што некои после 2 години се дрзна да ја уништат. Бог да ги благослови сите. Нив немам ништо против. Денешка сум горд и среќен што една таква голема манифестација се направи она што се направи. Значи после толку години сега сум горд што веќе духот на Александар Македонски постои, никој веќе не може да го попрече. И ако можам слободно да кажам дека многу проблеми имавме за воскреснувањето на тој дух, особено во Прилеп, пошто некои работи не ни беа добронамерни тогаш. Во секој случај ние веќе разговараме само за позитивните работи, бидејќи македонецот и она негова древна пирамида на сонцето е поврзана со моките на мислата. Значи моките на мислата на сонцето е поврзана со позитивна мисла, а моките на мислата позитивна секогаш ќе победува она непозитивна, особено во ова ера на водолија. И така почна истражувањето, почна првите книги, почна денонокни, многу ноки непреспиени. Горд сум на сите мои пријатели што помогна во ова сега што е Владо Павлов, значи починати од мој ментор тогашен кој одреден период е бил шеф на тајна служба Стамен Трајчевски од Радибуш. Горд сум на антички македонци кои што исто ми дадоа многу помош. Значи сите оние екипи кои што работеа на Александар Македонски као кулминација на сите нив, она практична работа беше Александријата и ово дело на сите нив. Значи еден поздрав до сите оние кои што овие 20 години макотрпно го споменува Александар и кои што многумина не смеја да го споменат во нашава драга Македонија. Да, така е. Кажете ми, во вашето дело има многу аргументи, излагате со многу аргументи кои што се контраргументите на господинот Паско Кузман. Хајде нешто повеќе за тој дел. Па добро, јас по природа сум друштвелив човек и секој пат прво кој дојде до ова сознание 2006 го поканив да дојде. Исто тој дојде и после тоа има објавено кај некој одредни работи дека она најбитно наше откритие кое ше поврзано со Александар, значи Грифонот или ова кажи го големата мајка и као продолжеток на обрежена крв меѓу кој и Александар е како Дионис Македон подосна Исус, затоа што веќе го спријаме второто дело дека Исус убиен, дека Исус е убиен со копје, Скопје во денешна Македонија. Тоа ќе биде продолжение на ова дело, значи втор дел. И контраргументите се тие што најпрво ние сакаме да докажеме дека Грифонот е големата мајка, мајка над мајките, а додека она камен, додека она е симбол кој што го имаме одговорливо од неолитот со голите гради и со куќата, значи се работи за мајка чувар на огништето. Значи она како мајка може гола да шета пред својот маж. Е, сега не е таа мајка над мајките. Тука сега она е проблем кој настанува и она пасивност од институциите од 2005 година кој што посебно не е хумана од нивна страна. Значи во секоја држава 6% од бруто националниот доход се дава за вакви тимови како што јас работам. Ниту книгата, ниту јас како Владо Павлов еден динар од 2 милиона македонци не сум зел. Сакам само вистината да објавиме, затоа што вистината ослободува, затоа што вистината ќе не обедини.
таа вистина не е таа, а таа вистина е дека грифонот или од древните веди, од старохиндуските, дека тоа е Гаруда, кој што е носител на се од Вишну. Значи носител на се од Всевишниот. Па дури и неговиот семенски материјал и неговите деца. Сум горд што сум ја пронашол најстарата фигура на големата мајка од кој потекнуваме сите ние. Значи сите тие религии се напојуваат од еден исти извор. А тоа е таа голема мајка, грифонот, пола орел, пола лав. Како атрибут на лав, мокна на земјата, а орелот, воскресењето, кој што секогаш е поврзана била со изворот, со небесниот татко. Таа е единствената мајка на сите нас. Зошто Паско Кузман кажа дека е дар на природата? И зошто ние ја предизвива, ако ќе дојдеме до сознание дека одговорливо, како што велеме со голи гради и женава, дека таа мајка над мајките, ќе дојдеме и зошто Марија Магдалена е направена проститутка. И зошто сето ова се дешева? Кога можела големата мајка да биде таква, можеме и ние да бидеме. Фактички атрибут одговорливо е многу посебен за својот дом. Значи, жената може да шета и гола со пред мажот, не дека и она е фактички чувар на огништето, она морала огништето да го држи. Ако тој ден огништето не било запалено, они знаеле дека ќе се деси нешто со таа фамилија. Тој атрибут треба да се остане за секој дом, а овој атрибут за грифонот, за кој што сме посебно горди и за кој што морам да напоменам дека сето ова оде во корис и сите овие книги кои што ќе почнеме со презентациите ќе оде во корис за изградба на најстариот олтар на нашата мајка над мајките на сите народи во целиот свет. Така, подршка во секој случај. И благодарам. А вака сега знаеме дека каде се наоѓа гробницата на Александар Македонски е најголемата, можеби една од најголемите мистерии во светот. Вие тврдите дека таа се наоѓа во термалната бања на храмот Свети Ѓорги во Кочани. Колку сте сигурни во тоа? Јас сум 100% сигурен во тоа, затоа што ако дарот на природата стане вистинската голема мајка, она права мајка од кој што потекнуваат сите нејзини Божи синови, и како атрибут сум ја оставил пчелата од неговата гробница, и затоа се јави толку голема фама околу ова книга и толку големи проблеми, почна лажни профили да ми прават на Facebook. Од технички примери морам да откажам презентацијата во Скопје, бидејќи некој се уште сака да ја крие вистината. За мене, еден многу прост пример ќе дадам. Најголемиот проблем на денешницата на сите нас, да зборувам за нас младите сега, например, затоа што нашите татковци, кога злото добивало во експанзија и добронамерните македонци седеле мирни, за кој што сите ние денес патиме. Независно кој на која политичка партија припаѓа или кој на која религија, сите патеме. Сите едноставно ние скапо и дебело си ја плакеме кожата за се, само не за Македонија. Тоа со гордост можам да го кажам и можам да го потврдам. Една од битните работи кои што сум дошол до се до тоа е грифонот, кој што е чувар свинга на неговата гробница, кој што е и чувар на капалиштето. Значи Александар е во капалиште, чисталиште, бидејќи поминал толку пат и кога стигнал во Индија, сватил колку лесно може да добие бесмртен живот. Затоа 2000 години ја чистеше неговата карма, поради сите тие убиства што ги правил дека стигнал до Индија, а со него и ние сите во Македонија. Значи, првиот предуслов е грифоно, да докажеме дека не е дар на природата. Вториот предуслов е кристалната плоча, кристалната глава од пчела, кој што дел од неговата гробница. И третиот доказ е тоа што во Рударски 2 години ми стоят за анализа минералите, значи кристали, од рудникот Алшар, кој што специјално е потрупана неговата терма, бања каде што е тој, значи подземна пирамида, кој што е потрупана со минерал. 2 години чекаме од Рударски на анализа да ми потврдат дека тие минерали се од Алшар. Бидејќи таков, бидејќи котлината во Кочани нема таков минерал, значи нема таков рудник, некој го донасал тоа. Сиве овие 3 работи, доколку ги обелодениме, нема да има проблем дека Владо Павлов не е управо, затоа што термалната бања е бања каде што древните македонци со кристалите се чистеле, ја имале моките од големата мајка, ја имале позитивната мисла, највеќе добивале од токму од кристалот и од термалните извори, минералните извори. Бидејќи денеска живееме во едно лудо време во целиот свет, значи глобално, во време каде што сме манипулирани сите ние, за да живеат 10% како примарни терористи во целиот свет, како во целиот свет, така и во нашава Македонија, а 90% да
да бидеме ханибали, меѓу себе да се јадеме за да преживееме на сметка на, на камерманот да го ништам, на тебе или ред други работи. Јас мислам дека горделивоста и егоизмот ќе падне веќе и верувам дека трите доблести на користолюбието, на страста и огромното незнаење нема да го полудат македонецот, едноставно ќе му помогнат да не го повеќе манипулират и затоа многу работи се криени и затоа се трудев со целата моја екипа на многу едноставен начин да ја представиме книгата. Значи, јас ќе дадам еден мал доказ дека книгата е правена од мемуарите на Алберт Анштајн, од Филипова историја од Јустин, од Херодот, Тукидит, Ювенал, што кажуваат за Ксерсовиот канал. Значи, Ксерс дошол тука да тој термален извор дури канал направил за да уживот и облагодети од Вавилон. Илјадата Хомер, историја на Пелопонеската војна Тукидит, Александрова војна на база Ариан, историја на Александар Македонски Квинт Курт и Руф, Херодова историја Херодот, Терписхора, Херодот, Античка Македонија Љубомир Домазетович, Декади една историја на Рим од Ливиус, Тит Ливи, Јохан Хан, германски потописец, Тукидит, Толемеј за Албаните, Расказ, Ана Комненен, Димитрије Белантонеу, романски потописец, Фуснота број 73 Плутарх, Кузман Капитан, Глигор Проличев, Откровение Јован, Данилови пророчанства, добитник на Нобеловата награда, мексикански поет Октавио Пас, научни толкување на Јордан Крстевски и археолошки записи на Кирил Трајковски и Костра Балабанов. Сите овие работи ги ставивме во 100 страни, можевме да пуштиме 500 страни. Да. И никој немаше да разбере ништо. Може би, според мене, проблемот е што е направена толку едноставен начин за да секој обичен ја разбере. Накратко, тие са тие работи, дека Бела и Кочани според нас, дека овде е тоа древно светилиште на Сонцето, значи, на, значи Богот Сонце има капалиште и Богот Сонце има своја пирамида храм. Тоа са две различни работи. Е, сега проблемот е тоа што она што го знаеме од Библијата за Соломоновиот храм се поклопува со гробницата на Александар. Значи, вистинскиот Ерусалим, древниот Ерусалим е во денешна Македонија. Затоа Владо Павлов ги има сите проблеми, бидејќи му сметам на бидејќи Владо Павлов и целата екипа му смета на светските владетели денес што манипулираат со сите народи. А тоа са арапските семити. Така, вака. Сега јас ви благодарам за вашето одвоено време. Секоја чест за вашиот труд, вложување на целата енергија, за вакво нешто треба буквално 100% на енергија да се вложи. Значи, продолжете така. Ние ве очекуваме со следно дело, иако ова е многу свежо, меѓутоа сигурна сум дека веќе во глава имате следен проект. Обично луѓето како вас веќе на поведок секогаш имаат нова цел за остварување. Ајде само кажете што е тоа. Блиц да знаеме што да очекуваме следно. Добро, втората дело веќе две дела се прават истовремено. Значи, едното дело е да помогнам на сите граѓани на Македонија преку еден стар документ и преку стари астролошки кармички работи. Значи, се работи за припрема на една книга, астрологија на судбината. Значи, секој според својот знак на раѓање, како може да се прочисти во оваа ера на Водолија, бидејќи ерата започна со новата година. За мене нова година е Свети Трипун, затоа што древните македонци имале 13 месеци, не 12. Значи, започнала ерата на Водолија и како по нашата духовност, по нашата субина да можеме да се прочистиме, бидејќи според сите нас, тоа е една наша поддршка, новото дело кој што сакаме да помогнеме, ако не знаеме да влеземе во она четврта димензија, ако станеме се уште во ова трета димензија, независно кој што и каде, и ако не знаеме да се трансформираме во човек, во вистинска насмисла на зборот, ке не чека Ар Македон. Значи, јас Ар Македон не го замислувам со бомби на пал, со нуклеарки, него го замислувам со огромна непозитивна енергија, тој што ќе има, ќе испраќа во нерзмот и дупло ќе му се враќа и ќе добива одредни проблеми, така. Така, зова, јас мислам зова да не откриваме многу, да ве очекувам во следно издание кога ќе биде готова. И втората книга кој што веќе ја завршуваме, тоа е најново дело кој што ќе биде второ продолжение што кажав и пред малку, Исус Крсте, убиен со копје во Македонија. Така, тоа е второто дело. Значи, кога ќе биде готово повторно на ова место, ве чекаме во ТВ Сонце и Сончевина. Поздрав уште еднаш. Ви благодариме. Во продолжение одиме со да одмориме со еден добар спот.
Se šetaš ti po Skotskoj ulici, na štikli visoki po crni čorapi, misliš si glavna riba i nosom ti se diga, vojnici svirka, dedovci šmirka, a ti se smeškaš. Jaz bi se te posega, so se koj ako treba, i ako toj te veja, ja se mu skinam veja. Znaš, sum ljubomoren, od Boga sum tako storen, i od tako koren, poženi sum izgoren, lud sum po tebe. Dobivaš volja gubam, da te ljubam, da te ljubam, volja gubam, lucu po tebe. Некаде при крајот на Сончевина сме денес, да видиме Сашо и Сања до кај се, значи некаде веќе при крајот. Може еден крупен план, кадар од дека може да се види што дело направи Сашо денеска, а јас да напоменам дека веќе имавме во денешно издание повеќе од 5-6 јавувања за пријавување за оваа акција што ја правиме, се нарекува трансформација. Ова денеска во студио беше чисто малта да се види што се може да се изведе од обична права долга црна коса. Да, еве сега ги расипуваме овој дел од дека за да го
упростиме. Го направихме и одма го расипуваме, да. Сега нещо ново, а? Набързи. Да, нормално, добро. За да го упростиме да биде... Значи, още еднаш да подсетам за оваа трансформација у Whiteson на нашите телефони или при Whiteson на Сончевина etv.sonce.com. Кога ќе одбираме личности за оваа акција, ќе одат во салонот на Саши Мики ексклузив, кој што се наоѓа позади три бисери. Таму ќе бидат максимално преобразени, дотирани, сменети во нивната коса, а потоа представници од фенси, луѓе кои што се занимаваат со козметика и мейкап, ќе ги докомплетираат и ќе имаат еден извонреден стайлинг, кој што нема да личи на оно што предходно го имале. Затоа пријавувајте се, бидете смели и храбри. Еве сега, одеднаш, мала трансформација. Одеднаш нешто ново имаме. Мала трансформација на фризурава. Може покрупно. Да, дори може, да, може, ако може покрупно, да. Сега малку се сврти вака, е така. Може малку овој дел да се види горе. Е сега, може ова скроз да се извади. Да се увитка и да го нема. А може и да го има. Еве, може и така одека, може од така горе да го има. И тоа е. Та, значи има варианти за игра. Да, има варианти за играње, за правење фризура по вкус. Не мора да биде секогаш како изгледа. Дали Саша, ако пример првата личност која што ќе се пријави, првата дама, доколку сметаш дека не треба да има таа боја на коса, ќе смениш и тоа? Ако се договорам со нејзи, иначе сам не би го направил никогаш. И не го правам ни на моите клиенти тоа. Меѓутоа, апел до сите дека нема прашување. Значи, се што мислат професионалците ќе менуваат. Па добро, али сепак у договор ќе биде. Нема да биде тотално различно, за сепак да може да се прифати жената сама себе. Така е. Добро, ајде накратко што се настани во Скопје и пошироко. Култура имаме четвртог, 23 февруари или денеска, би рекла вечерва, 20 часот во Домот на армијата, чај во Лондон. Потоа имаме изложба на Тони Васик во 20 часот, мултимедијален центар Мала Станица. Од кино имаме Мачарот во чизми, 10:15 кино Рамстор, потоа Ранго 11 кино Рамстор, Мапети, градско кино Милениум со почеток 13 часот, полноќ во Париз, 17 часот кино Рамстон, се рашушка мојве гости тука. После имаме најмрачниот час 3D продукција во градско кино Милениум, 17:30, парада во 19:30 кино Рамстор, тајниот живот на кукините помошнички, градско кино Милениум 20 часот, од театар имаме Демонот од Дебармало во драмски театар 20 часот и последен настан за денес што ќе ви го сопштаме, мојот човек со почеток од 20 часот во МНТ. Драги мои лепотици и лепотаници, гледаме ние и утре во петочно викенд издание, кај што ќе го стартаме викендот со интересни содржини, а гостување утре имаме повторно од областта на медицината, станува збор за доктор Жанина од Визија, која што ќе зборува за катаракта, операција на катаракта, како се третира, како се лечи, кое решение за тоа, но утре за тоа по-конкретно. Поздрав и имајте убав ден. Чао!